За 50% помалку крвни единици се собираат за време на летниот период во регионов. Ова намалено донирање крвни единици најфрапантно се изрази во Македонска Каменица, на вчерашната акција каде имало само 10 крводарители. Ова го уклучи алармот и кај Црвениот крст во Делчево, но и во Центарот за трансфузиологија во Штип, откаде потенцираат дека летниот распуст не важи за крводарителите. Затоа ќе ги замолам сите хумани луѓе кои се во добра општа здравствена состојба, да не се плашат од летниот период и слободно да дојдат и да даруваат дел од својата драгоцена течност, затоа што со само една дарувана единица крв може да се спасат најмалку три животи. Крводарителите треба да ги следат советите од лекарите и за летниот период. Да не се изложуваат летниот период на топлото сонце, да не го отстрануваат завојот од раката најмалку 3-4 часа после дарувањето, исто така да консумираат големи количини на течности безалкохолни нормално, да не палат цигари 2 до 3 часа после дарувањето, бидејќи може да дојде до несакани последици. Годишно се организираат 30 крводарителни акции во Делчево и Македонска Каменица. Според евиденцијата на Делчевскиот Црвен крст, на ниво на овие две општини се евидентирани 35 нови дарители на крв, од кои пет се жени. Да помогнеме на луѓето што им треба крв. Благородна работа да се даде крв. 15 пати. Сакам да дарувам, доброволно да дарувам крв. Инаку во Делчево и Македонска Каменица во првите пет месеци од годинава се собрани 410 крвни единици, што претставува 55% остварување од планираните 730 крвни единици. Делчевскиот Црвен крст, според реализацијата на планот и собраните крвни единици, е меѓу првите 10 во државава.